Здравославте во нова епизода на Аци Пани Гейминг 123. Јас сум Аци, денеска ќе снимаме како да направите интро за вашиот канал. Значи, треба да одите на прво да ви, не сакам да се фалам, но би требало да ме слушате подобро, бидејќи, еве, можете да видите. Бидејќи си купив нови слушалки, еве, можете да видите. Можете да видите што фирма се. Така. И ќе се видиме кога ќе уклучам Mozilla. Значи, пишувате panzoid.com. Ќе имате линк у дескрипција. И што треба да направите? Еве, има повеќе интро овде, како што можете да видите. Има, можете да одите у More Creations да видите што повеќе. Еве има. Хајде, ќе одберам едно, еве. Ова, темплейт. Некое. Сега чекате да се уклучи. И loading. И сега, ако прво и прво, ако сакате да го видите интрово што е сега ставено на ова, као да наречам коцка или шо е, ќе стиснете на ова окото и play. Само да се уклучи. Почекајте. Се уште чекаме. Ќе се вратиме кога ќе се уклучи. Значи, еве го, се уклучи. Сега одите на окото. Мислам, ако сакате обично, еве, можете вака да го изгледате. Вака. А, еве цело, ако сакате 3D или како да наречам. Сега ќе почнат, но. Се извинувам, многу ми сецка. Што да правам? И сега го стопирате. И сега, како прво и прво одите на ова, Basics, и јас го ставам на 1080p. Вие можете да ставите 4, 2, 720, можете толку. Значи, може, ако сакат објект стоите, еве, овде кај што пишува текст, овде N, или како да наречам. Значи, можете да смените, кликате на него, се пишувате сега. Еве, ја ќе пишам А овде. И овде А. Не е на сите вака, да знаете. Тука, што сакате, можете. Ќе пишам Ц. Тука Ц. Тука ќе пишам Е. Е. А овие ќе ги тргнам. И сега да видиме како ќе изгледа. Еве, АЦ. Значи, вие можете како сакате да си го смените. Еве, можете да видите како личи сега. Еве, уште еднаш ќе го... АЦ. Така, можете да одите овде, light, светло, нешто и такви работи. Можете да си смените аудио тука, песна, music. И тоа. И сега одите на ова овде кај што цртичка, кај што пишува download и го ставате на balanced. И ова на исто, ако е вас. Се на исто ќе оставите и start video render. И ова ќе ви се наполни, ја веќе имам интро. Сега ќе ви покажам. Ова ми е аутрото, треба да оставам. Само малку. моето интро, што го направив ја од оваа истава страница. Е, сега ќе ја видите. Ќе го видите интрото сега. Не е многу посебно. Ќе го видите и вие. Не е многу, ама доволно ми е мене. Значи, јас си сменив песна, у Closer ја ставив. Мислам, Closer песната. И тоа, и ќе одите во download, кој што реков, и после ќе ви се стави на десктоп. После, ако сакате да ставите, мислам, на YouTube, одите во, чекајте само. Одите на YouTube, ова не треба. И ова веќе не треба. Чекаме да се уклучи. И одиме во upload. Одиме upload. Ајде, upload. Одите во едитор, видео едитор, стискате edit. И овде можете, мислам, веќе, треба веќе да ви е ставено, еве, моето интро е овде. Еве вака. И сега можете да си ставите, можете да си ставите кое сакате видео. Еве, ја ќе ставам воа. И аутрото мое ќе си го ставам на крај, вака. И што сакате можете да ставите. И после ќе одите во Create Video. Ја веќе имам, мислам, не го ставам. И толку. Толку од ова видео, се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, лајкнете, шернете и сабскрајбнете. Ќе се видиме во другото видео. Поздрав!